Сеќавањето на големиот македонски актер Христо Шишков, според многу денешни показатели, би можело едноставно да се прикаже како куса, но многу динамична и животно богата, а по многу нешто незавршена приказна. По неговата смрт во 1986 година не се пишувало многу. Објавени се неколку текстови и две монографии со ист наслов «Шишков», посветени на неговиот живот и творештво, една во 1999 година од новинарот Гоце Ристовски, а другата од театрологот Јелена Лужина, која се јавува како преведувач на монографијата. Во Струмица е покрена театарски фестивал кој на почетокот го носи името Денови на Христо Шишков, за подоцна да прерасне во фестивал на камерен театар Христо Шишков Струмица. Христо Шишков, тоа беше еден умен човек, одличен ученик во она вистинска смисла на зборот. Човек кој сакаше да се експонира насекаде во смисла на тоа дека од тие најмладите одреди младински, пионерски и така натака. Христо го запознав тогаш како ученик во гимназијата Слапче Стоменски во Штип. Тоа наше пријателство остана долги низ години, се до последните денови од неговиот живот. Како личност, еден крајно искрен човек, интелектуално високо набиен, би рекол, барем во она време кога бевме уште дете, кога практички се надградувавме. Од ненадеж реши да студира глума, иако се подготвуваше всушност за атомска физика. Значи, се си мислев дека да се одредеше за науката, а за не за уметноста. Тој ќе беше сега еден 80 годишен научник кој ќе работи можеби на Винча и така натака. Но уметноста е нешто друго. И тој студираше, реков, на Белградската академија. Веднаш беше забележен како потенцијален актер кој може да биде член на југословенско драмско позориште, што е ретка, нели, состојба. И всушност неколку улоги ја одигра во тој театар уште како студент. Христо Шишков беше просто растрагнан од режисерите, нели? Така да играше во представите на Илија Милчин, на Димитар Кастаров, нели, кои беа актуелните режисери во тоа време, во мои представи. И мислам дека, независно од тоа што животот му траеше кусо, тој направи еден огромен опус од насловни улоги, нели, достојни за почит во биографијата на секој актер. Актерот Христо Шишков е дел од македонската историја. Тој е еден од носечките столбови на македонскиот театар. За тоа совршенство секогаш ќе има убави зборови. И тоа оправдани и подкрепени со несоборливи факти. На времето, не знам дали ви е познато, тој бил задржан во југословенско драмско позориште. Но Шишков, како што си беше, не. Јас ќе одам во Македонија. Во Македонија. Шишков дојде во Македонскиот народен театар кога му беше најпотребен на театарот. Актер со голема дарба, со големи емоции, кои тој ги криеше длабоко во себе си, а се представуваше со едно големо самочувствие. Тој имаше во себе си голема страст. Тој беше
вулкан, оган. Значи Шишков го познавав од почетокот на неговиот ангажман уметнички. Јас бев едно 2 или 3 години постар на класите на Академијата во Белград кога дојде. Уште на прва година се наметна како извонреден талент. Се разбира за на крајот да прерасне не само во добар глумац, туку во култен глумац. Значи Шишков беше култ. И треба да се каже дека беше македонски култ. Со филм. Јас дебитант, па Бога ми и тој дебитант. Со Планината на гневот. Во тој филм се разоткривме еден на друг до крај. Има неколку секвенци во тој филм каде што Шишков на вистина, своите бели дробови, својот джигер, својот ум го става пред камера, го раствара, се гледа како човекот се раствара во ролјата и тоа е фантастично. Но тогаш уште го немаше направено тој испад и доби награда на Нишкиот фестивал и тоа му е единствена награда на југословенска конкуренција. На времето сигурно најдобар актер на Европа. Тој беше еден од ретките актери што се појавило на нашето глумиште. Кога се вели голем актер, тогаш навистина се мисли голем. Во една прилика господинот Джувалековски рече: Господе, па ово е поталентиран и од мене. Джувалековски, кој беше навистина голем актер, да го признае тоа, тоа беше малку необично. Јас, сега ми паѓа неговата креација во Зајди сонце, нисак Бабел, како Мендел Крик. Шишко беше 35-6 години, играше старец, и кој на сцената, пред очите на гледачите, се претвараше во 100-годишен старец. Значи, сакам да кажам, да дојдам некако до идејата да пронајдам систем во артизмот на Христо Шишков. Значи, Шишков бараше еден собствен систем. Тој беше дисциплиниран, доаѓаше на проби подготвен и не сакаше, вопшто не сакаше импровизација. Христо ја имаше таа голема дарба да ја плени публиката, да ја земе под своје, да ја води 2 часа и потоа наеднаш, кога ќе заврши представата, да експлодира гледалиштето. Беше голем професионалец. Секогаш во представите кои почнува во 19:30, веќе во 18 беше облечен во костимот за ролата. Инаку, да кажам дека тој беше пресензитивна личност кој сите своји улоги ги доживуваше некако низ себе, на свој, како да му се случуваат нему. Толку се вживуваше во нив што често човек не можеше да знае што е игра, а што е симулакрум на некоја нова реалност што живее во него. Мислам дека сите улоги кои се имало прилика да ги гледам, као да беа створени за него, нели? Затоа што во него имаше една нота која слободно можам сега да ја вака дефинирам, нота на нешто што беше онеправдано. Она што Шишков го ископуваше од себе беше ултрапатриотско. Но тоа стануваше свест, преку свеста на ликот кој го играше. Имено, Шишков играше постојано херои, тој не играше некои негативни црни личности, некои палјачовци, некои смешки да прави. За него настапот на сцена или пред камера беше литургија. Толку беше сугестивен. Толку беше толкав професионалец, ја мислам дека ретко
сме имале. Од лабок котел се вариме, бегу! Таа пред селаните изјави дека самата дошла со мене. Ќе го изјави ли тоа и пред конзулите? Не сакаш да ми помогнеш? Како? Смисли нешто. Многу пати знаевме да седиме во бифе и да разговараме околу тоа како постигнува, како го постигнува тоа во себе, тој механизам, од каде му е пред се запаметење на текстот и на совладување на улогата уште од некоја трета, четврта проба. Тој тогаш рече, тоа го носиш или не го носиш. Вештачки нема, нема вештачки. Необична, не секој дневна, раритетна ова, личност во меѓу актерите. Значи, живееше од театарот, за театарот и во театарот. Театрологот Јелена Лужина во својата монографија посветена на Ристо Шишков вели, за да го протолкуваме Шишков онака како што треба, а треба да го толкуваме како великан на македонското глумиште, но и како протагонист на една од трите клучни фази во неговиот развиток, бидејќи тој е и токму тоа. Треба да се потпреме на оној клучен истражувачки метод врз која е втемелена театролошката наука како таква, метода на реконструкција. Имено, за да сватиме зошто, треба Шишков да го разбираме како еден од најважните македонски актери, протагонист на една од трите клучни фази во развојот на македонската глума и великан на македонското глумиште, треба внимателно да го реконструираме контекстот во кој тој агира не само во текот на најпродуктивните години од неговата кариера, се мисли на кариерата на Шишков од 1966 до 1979 година, туку и севкупниот контекст на неговата граѓанска уметничка биографија. Оваа потреба од реконструкција на контекстот во кој Шишков ги одглумува своите најголеми улоги, својата рефлексија мора да ја има и во објаснувањето, реконструирањето на најважните, виталните и најопасните мигови од неговата граѓанска биографија. Мигови кои, за жал, и до ден денес не се реконструирани онака како што треба. Објаснувајќи го контекстот на реконструкција во уметничката биографија на Ристо Шишков, Јелена Лужина својот есеј наславен како «Шишков. Синтеза» ќе го заврши со следниве зборови. Македонскиот театар имаше невидена среќа да го добие и безочна потреба целосно да го поарчи Ристо Шишков. Сето тоа се случи само за 20-тина години поминати во пеколно темпо и безмалку во целосно недоразбирање. Духот на Ристо Шишков останува да блеска во негацији. Негацијата е една од формите на прифаќање на светот. Наравно, тото Питу Гуле го игра исто гениално, ама заедно тој беше тоа. Тој беше тој генетски код на македонец кој е субсумиран како непокор. И непокорот негов направи од филмот малку подлабока една приказка, отколку што самата приказка беше подлабока. Значи, то беше неверојатен. И тука требаше да има признание, но парадоксот си работеше. Разумот е само лушпа. Друго е животот. Ти не си го обидел злото одблизу. Затоа така зборуваш. 8 години ми скокаа стаурци в лице во мрачната келија во Персија. И сега смртта ми изгледа многу поубава од сето тоа. Јас ти забранувам да умреш. Но за да ја продолжиш борбата, треба да останеш жив. Ако е можно. А ако не е можно? Можно е. Зашто целта што ни ја наложува општото дело е појака од нас. Ниједна цел не може да биде поголема од човекот. Околу ројата на Питу Гули. Таму има две тези во тој филм. Едната е теза на едниот, другата на другиот. Тоа се два прототипа македонски. Едниот вели да отстапиме, да останеме живи. Нели? Карев. Да останеме живи за народот, да можеме да го штитиме. А Пито вели не, треба да загиниме. Подобро ќе го штитиме народот, ако има идеал на загинати херои во себе, отколку живи.
И то са две тези, философски. Разгледувайки ги тия тези, що значи татковината? Шишков в един момент ке рече, ние нямаме татковина, бе. Немой ти мене да ми кажуваш. Ние нямаме татко, имаме очов. И со това се знае, се ми каже. Значи, во Югославия ние немавме татко, имавме очов. И то беше една чудесна ситуация, една от многуте ситуации, во која избиваше креативна варница. Не е то така паднато од небо, така да игра. Во исклучително плодната авторска година 1972, кога Ристо Шишков ги толкува во дечките роли во драмите Фома, драматизација на романот на Фјодор Михајлович Достоевски «Село Степанчиково», «Крал Лир» од Шекспир и «Животот на Галилеј» од Бертолд Брехт, и кога го... Подоцна во два наврата, за Ристо Шишков се отворени две полициски досија. Во 1975 година, под број 6407, а со псевдоним Табакера, и во 1980 година, под број 6596, со псевдоним Табакера 2. Еве дел од раководството на Социјалистичка Република Македонија. Благоја Талески, председател на собранието во периодот од мај 1974 до мај 1982 година. Ангел Чемерски, председател на Централниот комитет на Сојузот на комунистите на Македонија во периодот од март 1969 до мај 1982 година. Благој Попов, председател на Извршниот совет на собранието на Социјалистичка Република Македонија во периодот од април 1978 до април 1982 година. Според Службата за државна безбедност, Ристо Шишков се обработувал по линија на македонски национализам и шовинизам. И тој како државен непријател се јавувал како припадник на категориите шовинист, сепаратист и хегемонист. Во полициските документи, како основа за заведување на Ристо Шишков како непријател, меѓу другото се наведува и следното. Документ за заведување на предмет во предходна работа. Отворање на предметот под псевдоним Табакера. Момент. Ако сакав да се бранам, се уште сум во состојба да си најдам адвокат. Го молам бранителот по службена должност да не се плетка во мојот приватен живот. Објектот Хотел Сплендид, урна и точка. Јас лично сум одговорен за причинетата штета. Го слушав обвинението и ја признавам мојата вина. Ристо Шишков почесто истапува на националистичка основа, при што ја негира и омаловажува политиката на Сојузот на комунистите на Југославија во меѓунационалните односи. Со навредливи зборови настојува да го дезавуира државно-партиското раководство на СФРЈ и на СРМ, обвинувајќи го дека е виновно што се уште не е решено прашањето на македонците од Егејска и Пиринска Македонија. На јавни места со најгруби и навредливи зборови се нафрла на личноста на другарот Тито, кого го смета за главен виновник за тоа што демократското движење во Егејска Македонија не успеало. Очекува дека преку организирана акција на македонците од Егејскиот дел на Македонија, кои живеат во СРМ, и на македонската емиграција, ќе биде ослободена и обединета Македонија како самостојна држава. На друго место во документот на СДБ за согледувањето на состојбата на ПО Табакера се забележува следното. Основа за неговото заведување биле повеќето регистрирани непријателски истапи и искажувања. Во таа смисла тој оценувал дека се направила голема грешка во НОП, што војните единици не били испратени кон Солунскиот фронт, туку били упатени кон Сремскиот фронт, поради што денес голем број македонци се наоѓале под робство.
Исто така, според него, денес многу малку се посветувало внимание на положбата на македонската националност во Грција, за разлика од положбата на словенците и на хрватите во Корушка, за што го обвинува државното и политичкото раководство. Со голема скепса и антипатија гледа на обштественото самоуправување и на економските односи во нашата земја, тврдејќи дека водат кон анархизам, кој раѓал спротивности и економска нестабилност. Во 1974 година, пред да го отвори досието Табакера, СДБ изготвува план за преземање на оперативни и други мерки за оперативна обработка на Ристо Шишков. Овој пат сметам дека обработката на Шишков треба да го опфати елементот пластика 4, односно сите експлозии, повеќе во смисла на тоа дека тој би можел да биде организатор. Елементот пластика 4 е кодно име на акцијата на СДБ, насочена кон откривањето на сериите експлозии кои во тоа време се случуваат во Скопје. Сосема е јасно дека СДБ има голема желба Ристо Шишков да го спои со овие активности. Планот на СДБ за преземање мерки кон Шишков содржи 18 мерки кои мора да се преземат. Ке наведеме неколку од нив. Разговор со неговата сопруга, ке се опфатат прашања за нивниот живот, проблеми, причини за судирите, мерки што ги преземал тој кон неа, кој му помагал во тоа. Проверка на неговите односи и врски во МНТ, издвојување на врските и на оние со кои е во судир, прибирање на податоци и документирање на неговите непријателски истапи. Врски на Шишково странство, посебно во Австралија и во Канада, издвојување на поинтересните и нивна обработка. Кон Шишков и некои врски да се применува мерката следење. Ке се даде предлог за примена против Ристо Шишков на оперативно-техничките мерки Радиге и Полог, прислушување, отворање на поштенските пратки и конспиративни предреси. Нека биде убаво кога ја пеам последната песна. Нека биде ден. Сакам со обете нозе да стојам и да пеам. Сакам со отворени очи да гледам горе и да пеам. Сакам ветровите да ми го обвијат телото, сакам сонце да ме облева и целиот свет да пее со мене. Нека биде убаво кога ќе ме убиеш од ти што ја даваш светлината. Нека биде ден кога ја пеам последната песна. Кој го кодошеше Ристо Шишков? Службата ги делела на оперативни врски и пријателски врски. Сите тие, без разлика дали кодошеле за услуги, за позиции, од страф, за пари или едноставно од нетрпение и завист кон Ристо Шишков, активно учествувале во формувањето на неговото полициско досие, а со тоа и индиректно во уништувањето на неговиот живот. Голем број од нив се уште се тука. Некои од нив и учествуваат на манифестациите во негова чест, и добро се запознати со вистинската судбина на Ристо Шишков. Кога ќе го гледаат овој филм, сигурно ќе се препознаат и може би ќе се запрашаат зошто го правеле тоа. Особено треба да размислат оние кои му биле пријатели или најблиски колеги, оние кои службата ги заштитувала како пријателски врски, но службата за државна безбедност, како и секоја тајна полиција на светот, е болно педантна институција. За секоја информација или разговор против Шишков составувала документ. Па така, имаме докази за изјавите на врвните театарски авторитети, дадени пред инспектори на СДБ и на големите културни авторитети на државата во тоа време, кои со истенчена безбедностна рефлексија даваат информации за Шишков и за настаните околу него. За попластична илустрација на споменатиот контекст, ќе отвориме неколку псевдоними кои учествувале во оваа подла игра. Бујанова, Патник, Нико, Бисер, Секретар, Кирил, Кафе, Професор, Букет, Ниш, Нако, Конев, Глумец, Режисер, Новинар, Мишо и други. Табакера бил псевдонимот на актерот кој бил еден од лицата за кои драматург редовно ги информирал службите за безбедност. Комисијата за верификација на фактите открива дека драматург всушност бил Владимир Милчин, кој доброволно соработувал со органите на државната безбедност. Види, види, што ли? Што ли неке измислат? Јас мислам дека вашата глава и повеќе вреди. Зар мојата?
trgovska glava, što je polna so basmi, sol, maslo, vosok. Vi ste Goce Delčev. Тој имаше голем револт во себе. И во тој револт гореше самиот. Јас имам објаснување, преска се ви кажав. Амигдалата негова беше во спалена нон-стоп. И она му ги правеше сите други гестикулации, моторички акции, говорни акции. Јас имам все. Имав и премногу. Луѓето ми завидуваа. Ми завидуваа на големиот удобен стан, од кој ги истарав собствените родители. На прекрасната вила со базен, во кој се капе не знам кој. На мерцедесот, со кој се возиш жена ми, со не знам кој и не знам каде. На големиот телевизор во боја, што им служи на соседите. На телефонот, што ми ги кине нервите. На црниот костум, на белиот костум, на машинката за бричење ми завидуваа. Простино, на човека еден ден ќе му преврија и тогаш му е доста. Еве неколку грозоти од таа обработка. Уредник на ТВ Скопје, документирано. Тоа е највулгарен бандит и непријател на нашата земја, кој не бира зборови и навреди за се што треба да ни е светиња, почнувајќи од државата па до највисоките раководители. Финансиски директор на една издавачка куќа, документиран разговор. Тој е најмрсниот бандит и непријател што јас го знам. Тој ни 24 часа немаше да постои, ако на него се гледаше како што гледаме ние по старите. Па стопати нека биде тој голем уметник. Актер, еден од легендите на македонското глумиште, документиран разговор со инспектор на СДБ. Не сакам ниту името некој да му го спомене во моје присуство. Джабе што е тој талентиран, но тој е најобичен бандит и непријател, кој навредува се што би требало да се почитува и да се цени. Почнувајќи од државата, самоуправувањето и нашите највисоки државни и партиски раководители. Актер, документиран разговор со инспектор на СДБ. При следната негова навреда, на која било личност, на самоуправувањето и на државата, јас лично ќе го убијам. Тој е бандит и непријател на нашата земја. Тој е непријателски платеник за да врши провокации, да ја навредува нашата земја и највисоките раководители. Директор, кажано во информација до политичките структури по инцидентот на снимањето на филмот Води во Струга. Со ништо не може да се оправда фактот дека Христо Шишков нанесувал тешки и со ништо оправдани навреди на председателот на Републиката Тито. Кога беше обвинет за некакви политики и задкулисни политички игри, за кое може се да се каже за него, можам да речам слободно дека тој од политика немаше блага врска нити кога и да е, таа му беше во свеста присутна. Единствено на кое што јас сум бил лично присутен беше неговата секогаш несгасната болка за својата Македонија. Оваа Македонија, но и делот од кој што потекнуваше тој. Па во една пригода во Букет ја извади личната карта на која пишуваше каде е роден, во кое село и Република Грција. И тогаш побеснуваше, јас грк ли сум, што сум? Неверојатно му тежеше проблемот со Егејска Македонија. Неверојатно. И мислам дека самиот се мушти баш поди тоа. Се тоа нема врска со политика, тоа има врска со твоја, со сечија потрага по собствениот идентитет, по архетипското, по несвесното во себе, по своите корења. Многу податлив и веруваше на луѓето. Беше гласноговорник, може би на еден Чинго, на Бранкова Рошлија, на Ганец Доровиќ, он беше гласноговорник. Од тие што не може да го кажа твака јавно, бе на функција, го кажуваше Шишков. Девизата на Шишков беше, сега ми паѓа на ум, една реченица на Наполеон. Кога гласи вака, 100 души кои говорат, прават повеќе грмеж од 2 милиони кои молчат. Значи, он говореше, и то говореше громко,
и од сцена, и зад сцена, и меѓу сцена, и така натаму. А режимот, да бидеме отворени, режимот во нашата бивша татковина беше еден нечовечки режим кој сакаше да се представи со човечки лик. Социализам со човечки лик, тоа е плеоназам, тоа е контрадикција на дијектот, тоа не можеш да види, затоа што не е тоа човечки режим, затоа што тие режими не водат сметка за основните човекови права. Според тоа, тој беше една зверка во кавезот. Тој не бараше да биде лидер, не бараше да ја води нацијата. И тоа, оно што му тееше, но се сакаше да го каже. Не е така како што мислите вие. Има и друг дел од играта. Христо беше жртва на неколкумина своји така наречени пријатели, кои што го злоупотребува, немајќи храброст да го кажат она што Христо го кажуваше во нивно име, а во исто време и него ни мислеше. Така да нему му се налепија етикети тогаш дека е националист, па поради тоа и страдаше, што не беше. Не беше затоа што јас можам да го кажам тоа, јас со него сум поминал најмалце 10 играни филма и не знам колку театарски представи, колку ТВ драми и серии. И лично не можам да кажам ни еден лош збор за него. Како за човек, како за личност, а за актер да не говорим. Мислам, имавме сосема коректни односи. Шиле е жртва на неговите пријатели. Едно се процесите и тоа е најтажната работа. И работа која што не се простува. Никој од надвор не ни прави нас ништо. Сите медиоткритети кои што не можеа да го достигнат Шиле, капка по капка направија да тој едноставно настрада. А он дозволи, мене учејки ме како да обстојам со цврстина, он попушти да го натера да се убива. Па по-фер ке беше да го отепат, отколку да го тера цена да не се убива. Мислам, не е фер, не ли? Ефенди Сулеймане, немате никаков излез! Престани се огнат, никој не сме да пука. Животот ќе ви биде простен на сите, ефенди. Предајте се! Јас сум офицер на султанот. Не се предавам на комити. Вашата чест не ќе биде загубена, ако и се предадете на војската на Македонија. Слушай ме, кафеджио. Врати се назад и заборави да бараш животот турски офицер со голи раце. Една представа која се викаше Кенгурски скок, под текст на Живко Чинго покојниот, кој на многу начини личеше на Шишков. Или може поисправно да се каже Шишков личеше на Чинго, зашто и Чинго беше култен писател и беше, така да се рече, табиетлија човек. Кога Живко Чинго, јас и Шишков дојдовме на една идеја да направиме, речи се, една автобиографска пиеса, специјално за Христо Шишков, и така се раѓаше Кенгурски скок, во кој Христо Шишков учествуваше уште за време на пишувањето на пиесата. Имаше нешто, некоја дупла експозиција, би рекол, во таа приказна на Кенгурски скок, која може би не допре до сите, но која јас одлично знаев дека под сето тоа што се случуваше на површината, тлееше една, би рекол, вечна тага на еден откорнатик од својата земја, нели, Егејска Македонија. Значи, тој едноставно ја носеше таа во себе си, таа тага, и им ја поземуваше на ликовите што ги толкуваше. Со таа пиеса, всушност, на некој начин, животот, судбината, се поигра со животот на Шишков. Кенгурски скок стана почеток на крајот на неговата животна историја. Имено, таа представа за која со воски зборуваа наши познати писатели, како Петр Андреевски, Михаил Ренджов и други,
кога се појави. Таа представа, значи, беше одлично примена од публиката, а и од селекторот на тогашното стерејно позорие, и представата замина на фестивалот во Нови Сад. И на стерејно позорие беше, брилираше. Шишков успеа да се одржи до крај психофизички на представата и сите мислевне дека конечно тоа е шанса да се рехабилитира. Но наградата изостана. И тоа, мислам, дефинитивно го дотолче, загуби он желба. Сите очекувавме дека серијната награда дефинитивно е негова, заради тоа што имаше таму и наши луѓе, дека прилираше таму на серијна позорија. И пошто не мога доделија наградата, беше страшно погоден. И некои стари гневови во Шишко веројатно се обновија, затоа што од кенгурски скок, тој е скок на снимањето на време. Водеке што се случи таа трагикомична ситуација. Тоа утро во Струга. Ристо дојде по цела ноќ, проведено во воз, враќајќи се од Нови Сад, од стерино позорие, каде што, со право или не знам, ја очекувал главната награда. Од представата Кенгурски скок во режија на Бранко Ставрев и текст на Живко Чингло. Се говори дека во возот патувал заедно со еден негов така наречен пријател, кој што цело време му повторувал дека никој не му е виновен кога не е хрват или србин. Бидејќи таа година наградата ја добил Ники Манојлович. Ристо беше многу податлив медиум за да му се всади во главата некоја туѓа мисла и во својот темперамент и лесна избувливост го земал тоа здраво за готово. И сега го допираме прашањето дека Шишко Христо јавно постојано се залагаше зошто туѓи актери играат во македонските филмови, нели? Но тие и понатаму ги играа главните улоги, а тој е во спомнатиот време води играше српски джандар, видете, за да иронијата да биде голема, а во Црвениот кон, наместо да го игра главниот лик, го играше грк. Еламос, сашток се надео, оте ни ги фикаме. Трепаме пузен, скофоцика син преспа и пузе пјастика. Паеме на ту лахистан, сон тапам. Има право Ставрополос. Ова ли е земјата на Сталин? Ми се чини дека требаше да помине некое време за да се роди таа свеста дека македонскиот филм треба да го прават македонски автори, нели, вклучително и актери. И така од една ситуација на која големите луѓе на Македонија и од политиката се смеја, нели, некои ситни души успеа да внесат еден таков немир кај Ристо Шишков. Понатаму се случило она за кое пишува во обвинителниот акт, но никаде не пишува дека на тој инцидент му предходеле неколку провокации и навредувања од некои членови од екипата на филмот од хрватски и од српска националност. Според тоа кажување документирано во изјавата на Шишков пред СДБ, хрватскиот артист Лепетиќ јавно провоцирал дека македонците се цигани, па дури отишел и дотаму во диалог со некои српски колеги да се шегуваат дека во Македонија и кучињата не знаат да лаат, бидејќи лаат на македонски. По овој инцидент следува цела лавина од настани, кои директно се вперени против Ристо Шишков. Тргна тркалото, се врти на долница и ситуацијата за Шилев стана се полоша и полоша. Го доживеав задниот дел од неговата драма во која он учествуваше. Во филмот «Време води», што го снимаме, јас бев тонски снимател. Се работеше се една екипа составена од цела Југославија. Имаше многу луѓе од Србија, од Хрватска и така. Он играше српски офицер, војник, полицаец, тоа што играше главната улога, машка што имаше, затоа што не можеше да говори српски. И како што течева сцените,
како се повторувала кадровите, дубловите на снимање. Мики Стаменковиќ, водејќи го тоа, не е добро снимањето, не е добро, него изговори добро српски. Па добро рече, ќе го насинхронизираме, престаните више еднаш да ме гневите. И во еден момент не е српски, не е српски, не е добро, не е, кажа целата реплика. И почнала да зборат секретарката по режије, која води тоа природно овај снимањето, цело време кажуваше и кој дел на текстот, него изговорил и го заборавил. И она, не, не е добро, него изговори текстот, не е цел и не е на српски. Се заврте на незе и ја опсу, па добро рече, па ни ти не си србинка, не знаеш да збориш, и ти си словенка, што ако? Па и да не сум го изговорил. И не успе и на крај некој предложи и од другите да го остават малку да се одмори, да се прекине снимање, да се даде одмор. Јас го фатив под рака, едва одаше, и го извадив надвор, да не контактира, да не ги гледа луѓето, да не го иритираат, и го пикнав во таксито на режисерот и негов, кај што се возева, внатре, да седи, да се одмори 15-20 минути, пол саат, да се стабилизира некако. И некако се смири малку, дојде Гапо, рече, мораме да снимаме, немаме више време, нека излезе. Дојдовме на сцена, покуша повторно, уше едно, два-три дубла, не е добро, не е српски изговорено и не е целиот текст. Мики Стаменковиќ се заинати тотално. И Гапо на некој изгледа ипак се освести и тој малку. И прекина со снимањето, го качивме во такси и заминавме во хотелот. Во еден од струшките хотели, неколку души бевме собрани. И затоа ми е мака што дозволивме еден таков срам. За наш колега. Оти, тие луѓе што снимаа со него, познавајќи го добро каков е, уште со првиот збор, кога почнал да зборува, требале или да го тргнат, и се да се заврши за една секунда. Но нешто сериозно им го замерам на сите тие, е што не ја спречиле калгата. Тие посакале да видат театар автентичен во живо пред нив тогаш и гледале тоа циркус. Актерите кои беа околу него, не сите, беа на некој начин љубоморни на сиот негов талент. И многу ми е жал што на крај Шишков тоа го плати со глава. Тоа беше сепак една богата, длабоко во неја, значи личност во која беше инкорпориран еден револт кој мислам дека го предосетив од што е, веќе многу имавме разговарано, али и токму поради тој револт мислам дека одеше самиот против себе. Голем патриот беше, на жалост се случи оно што се случи. Она што потоа се случуваше беше нељудски и ова целата екипа на чело со режисерот дојде до заклучок дека подобро е да продолжиме утре ден. Така да ние тргнавме на кај хотел Бисер во својот гнев дека е прекинато снимање поради него, Христо не сакаше да оди да спие и да одмори, седнавме во ресторанот. И тогаш се случи тоа за кое што потоа беше суден, но не осуден.
Зашто не треба да заборавиме дека Аристо беше во затвор 4 месеца поради реметење на јавниот ред и мир, а не поради национализам или цуење на Јосип Броз Тито или Југославија. Снимањето беше прекинато, дојдоа некакви си инспектори утре дента и сите се собравме, си одиме дома, но секој од нас даде изјава. Прилог изјави од лица. Бранко Гапо, Петар Арсовски, Душко Костовски, Ненад Милосављевић, Ацо Дуковски, Зоран Младеновић, Виолета Шапковска, Алјоша Руси, Благоја Чоревски, Стефан Ацевски, Живадин Ѓорѓевић, Штефанија Хрушкар и други. Ацо Дуковски изјави: кога дојдовме на снимањето, предходната сцена не беше завршена, па затоа јас и Шишков отидовме во кафеаната Dream, каде што се напивме по 3-4 ракии. Потоа, кога влеговме на сцената на снимањето, знам дека настана расправија меѓу Шишков и Бата Маричиќ, така што во еден момент Шишков се обрати према Бате и Гопцу. Душко Костовски изјави: за време на снимањето на сцената, Ристо Шишков беше во делириум. Тој према поединци се обраќаше со пцовки: сте дошле да ни го јадете лебот и да земате хонорари. Наредниот ден разбрав дека настанал инцидент помеѓу Ристо Шишков и Мики Стаменковиќ, но детали за тоа не ми се познати. Бранко Гапо изјави: снимањето почна нормално, како што беше предвидено. За време на снимањето јас воопшто не слушнав Ристо Шишков некого да пцуе. За автентично изнесување на таа улога, јас дозволив при снимањето Шишков да испие неколку чаши вино. Во вториот дел од снимањето од страна на Шишков немаше никакво пцуење, освен што го опцу електричарот Петре. Алјоша Руси изјави: слушнав дека изговори мафтајки со раката, ех каква глупост направи. Зоран од мене бараше со мојата кола да го излечам Шишков, јас не можев да го прифатам бидејќи требаше да заминам за Битола. Откако ги завршуваа потребните формалности, инспекторите од Службата за државна безбедност го информираат основното јавно обвинителство на Битола дека иницијативата на СДБ за строго кривично гонење на Ристо Шишков е прифатена и од страна на компетентни политички фактори во Скопје и Републиката и дека објективната и информираната јавност која е запозната со конкретниот истап на Шишков очекува и кривично-правна реакција за таквото негово однесување. На партискиот состанок на членовите на Сојузот на комунисти на Југославија во филмската екипа на играниот филм Води, одржан во Струга на 25.4.1979 година, е разгледуван инцидентот. На тој состанок се изнесени серија дополнителни обвинувања, подкрепени само од идеолошка природа, базирани пред се на одбрана на системот. Состанокот се одржува во присуство на 14 членови комунисти. Струга, при снимањето на филмот Води, настанал некој тежок политички инцидент. Така беше пренесена овој информацијата кај председателот и добив задача изверно да отидам да одржам состанок и да информирам што практично таму се случило. Се закажа состанокот, другарот Параличков, кој што отварајќи го состанокот, не како што ние сме навикнали го отварам состанокот, па дневен ред и така натаму, туку он едноставно со прилично на солзени очи, се обрати со зборовите магариња едни, што сте вие направили. За мене беше чудно што навистина не стане оцен Прлишко ни еден друг од неговите колеги да каже дека ова е случено во една таква состојба и дека не треба да се дава кој некаков широк значи, нити пак да се дава одма оценката уште непроверено, дека станува збор за тежок политички настан, затоа што ете го опцул председателот или кажал некои погрдни зборови, му го нарушил авторитетот, а јас сум убеден дека на еден председател кој што имаше во тоа време огромен авторитет, а еден весел човек кој што испаднал од кафана, па ако направил и пцовка да направил, мислам дека не може да го сруши авторитетот, нити пак или па како тоа на вистина може да го направи, тогаш не можеме да зборуваме за авторитет на таа личност. На крајот од состанокот, ревностните комунисти предлагаат случајот да се расчлени во три фази. Ристо Шишков да се исклучи од екипата која го снима филмот. Доколку се потврдат инцидентите дека Ристо Шишков го навредувал и председателот Тито, да се исклучи од филмот и да се преземат партиски казни.
Извадок од записникот од состанокот на основната организација на Сојузот на комунистите Драма при МНТ, одржан на ден 28.4.1979 година. На состанокот прв за дискусија се јавил актерот Христо Шишков, кој беше самокритичен за инцидентот и посочи дека мотивите за револтот биле предизвикани од актерот Звонко Лепетиќ, кој во неколку наврати ги нарекол цигани. Душко Костовски изјави дека извештаите од инцидентот во Струга се точни. Владимир Милчин предложи да се предложи комисија која ќе дојде во Струга да разговара со одговорните луѓе, со членовите на активот на Сојузот на комунисти, со председателот на работната организација и очевидците, за да се оформи целосна слика за настанот, за да можеме да донесеме дефинитивни ставови во врска со случајот. Нема премислување дека Шишков сгрешил, но се работи за степенот на вината. Христо Шишков повторно побара збор, бранејки се со зборовите дека никогаш не бил националист. Илија Милчин, според изјавата на Душко Костовски, констатира дека ние имаме материјал за да донесеме одлука и нашата организација ќе покаже зрелост, донесувајќи одлука за исклучување. Врз основа на заклучокот на основната организација на Сојузот на комунисти во ОЗТ Драма при Македонскиот народен театар, заради однесување спротивно на однесувањата на Сојузот на комунистите, недостојно за раководно лице во културна институција, и врз основа на член 109 и 110 од статутот на основната организација на Сдружен труд Драма при МНТ, Христо Шишков, актер, го разрешува од должноста веде директор на основната организација на Сдружен труд Драма при МНТ. Председател Душко Костовски, ОЗТ Драма при МНТ. Врз основа на одржани консултации и состаноци во екипата на филмот Води, Македонскиот народен театар, Вардар филм и други, на кои критички со јасно идејно политичко определеност, биле согледани сите аспекти на инцидентот во Струга, уследи исклучување на Христо Шишков од Сојузот на комунистите, сменување од должноста веде директор на ОЗТ Драма при МНТ Скопје, од повикување од должноста секретар на Сдруженијето на драмските уметници на СРМ, од земање на улогата на Жика, наредникот во филмот Води, како и ембарго за негово присуство на програмата на ТВ Скопје. По завршената истрага и по изрекувањето на затворската казна од 90 дена, од страна на Обштинскиот судија за прекршоци од Струга, со решение број 1268-79, Христо Шишков преку својот адвокат Јордан Десковски, се жали на таа пресуда и Републичкиот совет за прекршоци на СР Македонија во Битола ја прифаќа неговата жалба и пресудата се преправа од изречени 90 дена на вкупна казна затвор во трајање од 60 дена, согласно член 39 став 1 од Законот за прекршоци. Подоцна Окружниот суд во Битола го осудува обвинетиот Христо Шишков за кривично дело предизвикување на национална, расна и верска омраза, раздор и нетрпеливост по член 134 став 2 од казнениот закон на СФРЈ и му изрекува условна осуда за време од 2 години, под услов во тој временски период, обвинетиот да не направи ново кривично дело. Со оваа пресуда завршува судското процесирање на случајот со инцидентот за време на снимањето на филмот Води. На 15. јануари 1980 година, легендарниот македонски актер Христо Шишков започнува да издржува затворската казна во затворот Шутори Зари во Скопје. По издржувањето на затворската казна започнува последната и најтешката фаза во животот на Христо Шишков. Викам, што правеш таму? Кај шо беше? Еми вика, бев одговорен за паркот. Е, друго... Шо друго правеше? Па така, вика, шетав по паркот, ги вадев цекињата и кога кажав, а имаше ли некое насилство, вака, физичко на тебе? И не ми одговори. Сигурен сум дека го тепале. Не кажуваше, беше у затвор, не и се. Една поента имаше многу проста. Човек од 1,80 м да дојде дома секој ден, значи, да дојде дома и да каже, да плаче, маш, и да вели, тоа е тоа, и да вели дека нема македонци. Тој натаму е под притисок, колегите го одбегнуваат,
а службата за државна безбедност не престанува да го обсервира и да го следи. Во една белешка на СДБ од тоа време се вели. За време на издржувањето на казната затвор во трајање од 2 месеца, неговото однесување било мошне коректно и воздржано, без непријателски коментари и истапи за обштествено-политичките состојби во нашата република. Но во последно време се почесто продолжува да го изразува својот гнев, кој го криеше пред и за време на издржувањето на казната. Така во една пригода на лице од службата за телефонски информации, на мошне остар и навредлив начин, му забележал дека зборува на српски јазик под мотивација, дека требало да знае дека овде е Македонија, а не Србија. А на некој свој роднина од Струмица му го честитал 2. мај со следните зборови: «Нека ти е честит смрдлив и плачлив 2. мај». Земајки го тоа предвид, службата, поаѓајќи од добиените сознанија за неговата непријателска активност, а и од реалната предпоставка дека и во иднина ќе ги застапува истите ставови, врз него и натаму ќе се остварува целосен увид и ќе се применуваат адекватни средства и методи на службата заради благовремено сознавање и попречување на неговата активност. Фрлев гибрето тука, гледам еден милиционер изгледа, каш нашата брата. И флеем около шиките и викам, шо сак тај милиционер тука, вика Рисо, тръгнам от Скопје. Милицията знаеш веке и после 5 минути дойде Ристо. Дойде Ристо. Вика, айки, дойдеш ли со мене до ново село, вика, треба да вземе сирне. Една канта, вика, сирне. И викам, ке дойдам. И тръгнахме. Ние до Босилово, 4 коли зад нас милицията. 4 коли. И он излезел от голем, беше висок, подпред се на колата. И вика, шо сак ти на со мене? Аз още е пари не е. Се обвинил, себе скинахте ми, чувствах тук ме. Той стана култ, барајќи ја смртта. И тој умре пред да умри. Добри 5 или 6 сезони за него немаше никаде никаков ангажман. Проба, двајца режисери пробаја за волја на вистината да го вратат. Првиот е Ставрев, вториот сум јас, да го вратиме преку представи. И разговаравме со Ставрев дека чарето негово е да се врати преку представи. Меѓутоа беше многу тешко да му се подели ролја, затоа што беше прекјутен, премолчен споразум меѓу сите така наречени тогаш друштвено-политички, обштествено-политички фактори. Тој да се игнорира, да го нема, да не се пише, да нема, ништо. Но успеавме да го вратиме. Јас го поставив тогаш Јулије Цезар, кој еминентно беше представа за распадот на Југославија, уште во 81 година. Цезар тука играше ролјата на покојниот Тито. Тогаш пишуваа сите светски вестници дека што му умре Тито, Југославија ќе се распадне. И то беше самата суштина на представата, а Шишков го играше брут, брилјантно. Брилјантно. Во известна смисла тој беше брут. Но за жал само првиот дел, веќе во вториот дел паѓаше, затоа што психофизички не можеше више да стои на сцена, толку беше болен. Доживеевме една стварно саркастична ситуација. Би рекол, познато е дека злосторството и казната. Меѓутоа, во случајот на Шишков, казната роди злостор. Беше исклучително емотивен човек и не можеше да го преживее тоа дека повеќе не игра, дека нема улоги на филм, дека нема улоги во театар. Тоа дефинитивно го докричи. Животната динамика е сместена во еден релативно куст човечки живот од само 46 години, а во тој од Бога даден живот се распоредени како препознатлива уметничка судбина 29 години актерство. Незавршеността на оваа голема актерска приказна сепак има крај. Биолошки и суров, кога немилосрдната болест на интерната клиника во Скопје одигра трагичната едночинка со животот на актерот Христо Шишков. 6 месеца врзан за раци и нозе и многу просто едноставно на крајот само им кажа, не сакам никој. Кажи да ме одврсат. Кажи им да ме пуштат, да излезам од овдека.
Dobro, Šiško, ti davat lekarstva. Ne sekam ništo, ništo, samo da me pušta da izlezam. Ta slika je se osvetijev, nikoga še nema da zaboravi me. Što beše, i posle koga sednav, iskočiv me na dvor i stoji me site, e tuka samo ne se sećavam da li Stavrev reče ili koji reče da odi me. Zar nije ga čeka me da umre? Da odi me, izlegov me od bolnicata. Posljednji denovi nema da mu ih zaboravam. I jedna rečenica je pametam i je pametam dođe kad sam ja živ. A to je, ne sam spremen ušte da go napuštam ovaj svet. Mi to gledam deka snaga da mi izdava. Deka bolesta je pojaka od mene. Jedan njegov prijatelj, убеден сум дека му беше пријател, некој да му го спомнам името, ми пренесе дека Шишков на самртната постела рекол, ме убија бездарниците. Што е сигурно точно. Оземајќи му го театарот, филмот, оземувајќи му го глумиштето, практично губија. Губија и некои од неговите колеги, а во главном губи државата. Што не го заштити. Значи, он не умре так-так, умре полека. Полека, полека се угаси практично. Понекогаш ми е жал што пребрзо го истрча патот. Можеше малку поспоро да трча. Ние 29 бурни актерски години, скверневењата и понижувањата ги имало подост. Но и тогаш носителите на тој срам бегаа од актерското мајстворство на великанот. Бегаа од сцената, каде што беше недопирлив, за да го удираат ниско и да го уриваат Ристо Шишко во животот, во семејството, во среќата и обстојувањето. Но и за спротивноста на тоа црнило, за големата љубов на Шишков кон животот, слободата, луѓето, семејството, театарот и уметноста, но пред се за Македонија. Токму тука, на овие свети темели на тешкото македонско постоење, е крајот на недовршената животна приказна на големиот актер Ристо Шишков.